Општина Македонска Каменица заедно со Културно-информативниот центар Романса доби уште еден проект од низата проекти кои што се финансирани од ИПА фондовите за прекогранична соработка. За нас е задоволство заради тоа што во текот на вчерашниот ден нашиот Културно-информативен центар и Општина Белица заедно со Министерството за регионален развој во Бугарија потпишаа договор за проект кој што ќе се реализира во Општина Македонска Каменица и во Општина Белица. За нашата општина тоа ќе значи набавка за целосна IT опрема во градската библиотека, покрај тоа и она опрема која што беше потребна како IT во новиот културен дом. Вредноста која што ќе биде од овој проект за Општина Македонска Каменица е приближно 3 милиони денари, средства кои што се целосен грант и кои што се освоени благодарејќи на успешната апликација и на добро подготвената техничка документација со која што аплициравме на овој повик за прекогранична соработка. Се надевам дека оваа тенденција на успешно реализирани проекти од ИПА фондовите ќе продолжи во иднина, заради тоа што и нашата општина е една од општините која што е лидер во Република Македонија по реализирани проекти од прекогранична соработка.